Ајварот луксуз, пинџурот последна надеж, иако поевтина варијанта и по време и по џеб. Сепак малкумина се решаваат да прават. Пипер има, рецептот едноставен. Народот вели волја немаме за ништо. Слабите месечни примања причина за ваквата реакција. Некои сѐ уште мерат на вага и сметаат масло, дрва, тегли, па се прашуваат дали и пинџурот вреди да се прави. Не. Не, не. Не ни се исплаќа да правиме. Скап ли е патлиџан? Па не е скап, ама не ми одговара да правам. Пинџурот ќе се прави, јас сум правила, имаше си од дома патлиџани домашни, само пипер сум купувала. А сега за ајварски не може да произведеме и го купиме денеска од тука. Тешка работа. А поевтино ли е од ајварот? Па поевтино, поиспаѓа, ама сега е скапо и дали ќе прават луѓето, не знам. И патлиџанот гледам е скапо. Скапо, сѐ е скапо, а дали ќе се прави, не знам. Не, не би правила и... Не се исплаќа и работа? Не, има работа. Мака ли? Како не? Исто, ама добро, помалку е од ајварот. За еден час, час и пол, тоа е готово. Ама па скапо. Е, скапо е. Јас сум само не правиме пинџур. А ќе правиме, па гледај дека сѐ е скапо. Рецептот постарите го знаат и во сон, го запаметиле од своите мајки, а го пренесуваат и на помладите. Ама тешко некој дека ќе го прави. Е, па става се зајтин, 4 кила зајтин обавезно, пипер си ставам 10 кила, чист пипер, и лутко си ставам половин кило и си скарам нормално. Патлиџан колку? 10 кила чист патлиџан. Убаво, обавезно, домашен патлиџан. Вадиме си го. За колку време, колку часа е потребно? Јас си го варам 3 сати. За да ми излезе малку зајтинот, за да стои да биде убав. А вака лук ќе ставаш ли малку? Не ставам, напред ставаше, сега нема, доноси, ставам црн пипер, шеќерче, оцет, сѐ што треба. Некои стават и малку оцет. Ставам. Ставам си оцет, и тоа вински оцет си ставам. А зошто се става? Да не се расипе, да си стои убав, да има слатко. Некој вика и за киселини. Да, да, става се. Оцет, шеќер, сол се става по околу солта. Четврт си ставам шеќер обавезно, а вински оцет од четврто малку, од празен да. Исто. Значи, мора да се јаде. Мора да се јаде, исто и од лани имам уште. Пинџур. Да. Како се прави? Па пипер, патлиџани, прво пиперките се испечат, патлиџано исто се ствара со топла вода, па се излупат тоа од лишпата и после се змече тоа и се прави. После на крајот се става сол, магданоско и така, џинки. Некои стават и оцет, викат. Па да, малку оцет стават и шеќер. Да. А магданосче? И магданосче, и џинки кои сака, утегло се стават за луто. А кој сака благо, само така. 10 кила дозата, 5 кила патлиџани и другото толку. Магданос, тие работи, една чаша шеќер и оцет. Инаку, за оние што ќе прават пинџура овој викенд, пипер и домати купија од Штипскиот пазар по цена од околу 50 денари за килограм. Велат дека иако ајварот е скап, сепак оваа година барем пинџур ќе има на рафтовите во подрумите.